Наплатата ни е во континуиран пад, еве трета година поред, се пожали денеска во Штип Зоран Димов, првиот човек на Македонската комора на извршители. Во 2017 имавме најдобар резултат, тоа беше 170 милиони евра вратени кај доверителите, средства кои потоа се оданочуваат, понатаму влегуваат во нови бизнис сделки. А минатата година имавме 120 милиона, оваа година верувам дека ќе биде некаде околу 110 милиона. Ќе се види тоа со нашите извештаи што ги даваме на крајот на годината. Без малку 10 проценти од предметите на кои работат извршителите се од комуналната сфера. Остатокот се однесува на ова. Предмет на работа се побарувањата на банките по основ на минусни салда, земени кредити и хипотеки. За работите да им бидат појасни на граѓаните, како работат извршителите, денеска тие имаа отворен ден со граѓаните на Штип. Во непосредните разговори, штипјани одблиску се запознаа со повеќе сегменти од начинот на работата на извршителите. Ваквите средби се во рамките на проектот на нивна асоцијација, насловен како Отворени денови со граѓаните.